Струмичко Валандовскиот район спаѓа во редот на најголемите производители на свилени кожурци кај нас. Поволната медитеранска клима и другите услови кои овде ги дала природата, луѓето ги користат полни 900 години. Благородната гасеница, која според историските извори води зачеток од провинцијата Шентунг во Кина, позната уште во 2600 година пред новата ера, овде е пренесена с кришум во една бамбусова трска во 552 година од Персија преку Цариград. Во 7 век свилената буба најнапред се одгледува во Солонско, а подоцна се шири во Гевгелиско, Валандовско и Струмичко. Најголем подем зема во 14 век. Процесот на одгледувањето на свилената буба започнува со разделувањето на семето. Овде тоа го врши специализирана организација која се грижи производителот да го обезбеди со здраво и квалитетно семе. Тоа е спакувано во специјални кутии од по 15, 20 и 30 грама. Една кутија од 30 грама може да даде 60.000 парчиња свилени кожурци. Еве како во некој краишта порано се вршеше пилењето на свилената буба. Бидејќи за нормалниот развој на ларвата е потребна температура од 24 до 25 Целзиусови степени, членовите од семејството бубиното семе го носат во пазу во 8 до 10 дена во специјално кесе од хартија. Овој начин денес се помалку се применува, зашто представува стара и примитивна традиција. Инаку оваа благородна животинка, позната под името Бела јапонка, е мошне чувствителна на инфективните болести. Во припремната просторија во која по пилењето ке се развива свилената буба, се врши задолжителна дезинфекција на ѕидовите и на сите други предмети кои ќе најдат практична примена. Потем се подигаат кревети на катови и се постилаат со рогозина. Рогозината е необходна заради одржување на константна температура во просторијата. Врз неа подоцна ќе се развиваат младите гасеници. Свилената буба се храни исклучиво со лиси од црница. За оваа цел, производителите на свилени кожурци одгледуваат и своји плантажи, кои се состојат од 200 до 300 стебла. Начинот на одгледувањето и резидбата на стеблата е од пресудно значење за добивање на квалитетен црничин лист. Затоа грижата околу нив е мошне голема и постојана. Процесот на пилењето на јајцата е сложена, деликатна и мошно одговорна работа. Младите гасеници излегуваат во раните утрински часови, најчесто помеѓу 3 и 9 часот изутрина. Здравите и нормални јајца се испилуваат за 48 часа. Со тоа завршува процесот на инкубацијата. Така беше порано. Денес, меѓутоа, користејќи ги сознанијата на науката, пилењето на јајцата се обавува во посебни простории во кои се обезбедуваат најнеопходните услови за нормална и квалитетна инкубација. Во тоа учествуваат повеќе производители. Во овие простории се подигаат специјални кревети на катови врз кои се полага семето. Во просторијата гори печка со што се регулира степенот на температурата. Почетната температура на инкубацијата изнесува 15 до 16 Целзиусови степени со влага од 75 до 80 на 100. И во групното производство инкубациониот период трае 8 до 10 дена. Процесот на одгледувањето на свилената буба започнува во пролетта, во втората половина на април или во почетокот на мај.
Ова време непоседно е сврзано со развојот на црницата. Заправо тогаш се јавуваат првите лисни пупки. Заради својата минијатурна величина и заради нежниот устен апарат, во почетокот младите гасеници се хранат со младо и млечно црничино лисје, кое предходно се ситни на парчиња. Растот на гасеницата мора да оди заедно со растот на црничините лисја. До третиот период на староста, бубата се храни мошне често, 6 до 8 пати, во текот на 24 часа. Лисијата за исхрана на свилената буба мораат да бидат чисти и здрави, во никој случај влажни и запалени. Тие се берат два пати дневно, наутро околу 8 или 9 часот по исчезнувањето на росата и попладне околу 16 и 17 часот. Во новите услови гасеницата расте многу брзо, како во должина, така и во тежина. Уште во вториот ден таа почнува да ја менува својата боја. Темносината кожа добива чисто бела боја. Гасеницата тогаш почнува да чувствува потреба од поширок простор. Разредувањето е едноставно. По испилувањето на свилената буба, младите гасеници се префрлаат во други простории каде започнува процесот на хранење. Овие простории во никој случај не треба да бидат во близина на патишта или до места каде што се создава голем шум, бидејќи тоа во значителна мера влијае на нормалниот развој на бубата. Лисијата сега не се дробат на парчиња, туку врз гасениците се полагаат цели гранки. Трагајки за храна, тие се качуваат врз нив и така со помош на гранките се пренесуваат во нови одори. Потоа настапува чистење на просторијата. Се исфрла старата постела врз која се наоѓаат остатоци од лисије, гранки, измети по кожица. Со цел да се обезбеди свежа и сочна храна за целиот ларвен период, производителите на свилени кожурци лисијата од црниците ги берат со ред и во строго одредени временски термини. Во тоа се вклучени сите членови од семејството. За време на разредувањето на гасениците и за извршување на другите операции, во просторијата влегува само еден член од семејството. Најчесто домакинката, за која постои сфаќање дека единствено таа може да ја заштити благородната гасеница од лошите погледи на пороците. Присуството на било кој друг член од семејството или од соседството, кај некои производители денес се смета за непожелно и штетно за развојот на бубата. Целиот ларвен период кај свилената буба, од испилувањето па до завивањето во кожурек, трае 22 до 25 дена.
За овој период тежината на гасеницата се зголемува за 10 до 12 илјади пати, а должината за околу 30 пати. Незината кожа за ова време се менува 4 пати. Овој феномен во бубарството се вика уште бубин сон или преслекување. Во моментот кога свилената буба ја менува својата кожа, таа вложува големи напори. Целата се напрегнува. Овој процес трае 1 до 2 дена. Пожелно е таа тогаш да се остави во потпол мир, зашто секој шум може да предизвика вознемирување. Тоа во значителна мера може да повлијае да се продолжи ларвиниот оптимален период. Менувањето на кожата за гасеницата е од посебно значење, зашто тоа ја овозможува побрзо да се развива. Кога гасеницата ќе достигне кулминација во својот раст, таа престанува да јаде, станува немирна и почнува да бара место за да се завие во кожурек. Овој процес настапува 8 до 10 дена по четвртото преслекување. Гасениците кои втасале за завивање, нивното тело добива жолта боја, станува прозрачно, а свилените жлезди се активираат за излачување на свилен конец. Кога ќе се забележат овие симптоми, на постелината се става материјал за завивање, суви гранки, слама, полска метла и други суви растенија. Сега гасениците лазат по гранките и бараат пригодно место за завивање. Оние па гасеници, кои не втасале за завивање, и натаму продолжуваат да се хранат за уште 1 до 2 дена. Еве како тие го создаваат својот кожурек. Свилениот конец се создава на тој начин што гасеницата ги активира своите жлезди и преку усниот апарат исфрла течна материја составена од фиброин и серицин. При допир со воздухот, таа течност станува цврста која гасеницата таложи во слоеви во форма на бројката 8 на самиот кожурек. Здравата и нормална гасеница исфрла 1500 до 2000 метри свилен конец. Овој процес трае 3 до 4 дена. По завршувањето на ова операција, гранките се собираат и од нив се издвојуваат готовите кожурци. Ова е семејството на производителот Борис Тевков од село Босилово Струмичко, каде што го снимивме процесот на одгледувањето на свилената буба. Во овој последен процес во одгледувањето на свилената буба, за кој од инкубацијата до создавањето на кожурекот се потребни само 28 до 30 дена, учествуваат сите членови од семејството. Со тоа производителите на свилени кожурци доаѓаат до првите пролетни приходи.
Čistite prihodi po hektar iznesuva 10 do 15 iljadi dinari. Ova granka posljednjive godine vo Strumičko-Valandovski od basen beleži se po goleme. Готовите кожуци сега се стават во специјални печки, така наречени ексикатори. Гасениците кои по завивањето во кожурек се претварат во кукли, под влијание на температурата во ексикуторите конечно загинуваат. Со тоа се оневозможува да дојде до пробивање на кожурекот. За да се обезбеди здраво и квалитетно семе за наредната реколта, од производството на свилени кожурци се одбираат најдобрите за така наречениот пеперуткин процес. За да се ослободи од својата обвивка, пеперутката, која пред 16 дена се трансформирала од кукла, испушта киселина, го стопува свилениот конец и излегува. По излегувањето, пеперутката се чувствува прилично заморена. Женската индивидуа е дебела, голема и трома. Таа нема инстинкт за летање. Машката индивидуа е мала, слаба и темпераментна. Пеперуткиниот процес обично настапува во раните утрински часови. Додека женката мирува и чека, машкиот се движи и трага за женка. Непосредно по овој процес се врши парење. Должината на парењето трае 1,5 до 2 часа при температура од 23 до 24 Целзиусови степени. Процесот на снесувањето на јајцата настапува само половина час по парењето. Парењето. Машката пеперутка угинува, а женката останува се додека во специјален институт не се провери квалитетот на оплоденото семе. Со оглед на тоа што кај нас не постојат соодветни институти, семето за производство на свилени кожурци се обезбедува од Италија и Јапонија. Вака готовите кожурци ги преземе индустријата, од кои подоцна се изработуваат првокласни свилени ткаенини –